Во рамки на оваа недела, заедно со луѓе од Министерството за здравство, Фондот за здравствено осигурување е присутен во подрачната служба во Струмица. Овдека денеска со мене се и раководителот на подрачната служба и двајца од секторските директори. Во текот на оваа недела се обидуваме да направиме еден скрининг на состојбата и на подрачната служба и да се најде начин да се подобри нејзиното работење. Ова го зборуваме од аспект на само поефикасно и поефективно алоцирање на човечките ресурси со кои што зборуваме, со кои што располагаме и можеби подобра организација на работните процеси и работното време, иако бидејќи сепак кај нас процесите се горе-долу фиксно определени. Детектиравме некои проблеми во смисла на некои тесни грла, на некои гужви и за тоа благовремено реагиравме, па сега во моментов во двете најголеми простории кои што ги има во подрачната служба, во едната се три тима работат на електронска здравствена картичка, а на 4 позиции се работи прием и издавање на сини картони. Покрај тоа активни се и 2 шалтера за сите останати барања кои што треба да ги прими подрачната служба на фондот во Струмица или кои што треба да ги издаде документи. Во однос на електронската здравствена картичка сакам да кажам дека ова е една општина во која што имаме навистина солидни резултати. Именно во моментов во Струмица има нешто над 80.000 осигуреници, а имаме примено над 73.000 барања за електронска здравствена картичка, што значи имаме примено над 90% од барања од осигурениците. Од тие 40.000 се веќе примени како готов производ, вратени во подрачната служба, значи повторно процент над 50%, да приближно 23.000 се дистрибуирани, останатите најголемиот дел се скоро примени и се во постапка на делење и на дистрибуција. Ова ми е особено драго што се случува, затоа што неколку пати ние сме потенцирале електронската здравствена картичка покрај тоа што во иднина ќе го замени синиот картон, туку ќе стане единствена основа за користење на здравствените услуги и ќе биде еден прв чекор кон целосен здравствен информатички систем. Благодарам, прашање поведете. Ме интересира, имате ли да ни кажете малку повеќе околу е-рецептите? Значи, вака, проектот Мој термин, во чии што состав е електронското упатување и електронскиот рецепт, е проект кој што го работиме заедно со Министерството за здравство. Картичката својата улога ќе си ја најде и тука. Именно секој оној кој што има електронската здравствена картичка многу побрзо ќе може да си ги оствари правата и на матичен лекар и при преглед кај специјалиста, особено при подигање на терапија во аптеките. Знаете дека на почетокот на месецот направивме обид за лансирање на тој проект. Ги уочивме аномалиите и сега заедно со нас имаме и во Струмица екипа од информатичари, контролори од фондот кои што тоа го работат и стручни луѓе од Министерството, кои што на микро ниво на овој регион тоа го работат, ги уочуваат аномалиите буквално од здравствена установа на здравствена установа и со цел да што побрзо токму во овој регион тој проект брзо започне. Ние денеска планираме и во попладневните часови да организираме еден состанок со приватните лекари од регионот, најдоцна утре зависи од нивните можности кои ќе можеме да се сретнеме, токму меѓу другото и заради овој проект, но драго ми е што наоѓаме на многу позитивен одзив и во јавното и во приватното здравство и на огромна соработка, за што и сакам да се заблагодарам. Значи, тоа дека над 90% веќе од осигурениците имаат поднесени барања за електронската здравствена картичка. Имаме сознание дека во другите градови за многу потребно временски период не се издаваат електронски здравствени картички. И паралелно со Видите, Струмица има над 90% поднесени барања. Тоа е една бројка што не знам дали има друга во Македонија, немојте ме држите за збор. По однос на брзината на издавање, прво зависи колка е големината на општината и второ во кој временски период се поднесени. Значи имаме некои општини каде што имаше голем број на барања поднесени што од пред неколку години, кога почна целава акција, во овој период имаше многу помалку поднесување, поради тоа што помалку податоци како квантум се издаваа, нивните картички можеби малку порано се изработија. Меѓутоа нас не ни е примарна цел дали ќе дојде картичката за 10 или 15 дена порано. Примарна цел ни е да максимално брзо ги собереме податоците и најрационално ги искористиме капацитетите на фирмата што ги изработува. Така да 10 или 15 дена кој веќе поднесено барањето не минува ништо.
Во моментов има поднесено над 1.300.000 барања, а ако се земе во предвид дека имаме бројката на осигуреници флуктуира, но над 1.700.000 е во моментов, значи не е 90% како што е Струмица, меѓутоа за овој краток период за кој што навистина интензивно работевме, сум задоволен од бројот на поднесени барања, но повторно апелирам до сите да кои што не поднале поднесат, бидејќи овој период користење на сини картони и електронска здравствена картичка како преоден период нема да биде многу долг и ќе дојде еден момент кога ќе мора и таа пракса да ја прекинем. Ќе биде ли подготвен системот дефинитивно, ако не се лажам, 1 август или 1 септември, кога дефинитивно ќе им се каже збогом на здравствените книжки, дали ќе биде подготвен здравствениот систем за работа со електронските здравствени? Ние никогаш не сме рекле дека ќе ги напуштиме здравствените книжки. Значи тоа е нешто што се работи, но воопшто не станува збор дека тоа ќе биде оваа календарска година. Наша интенција е да оваа година ги напуштиме сините картони, а да започнеме со да се имплементира на целата територија на Република Македонија системот на електронско закажување и електронски рецепт некаде до крајот на септември. Значи тоа ни е динамиката, токму затоа вака работиме од место на место. Ако судиме по резултатите што ги имаме овде, јас сум оптимист.